Ние се договараме, значи, со политичките партии. За нас е битно концептуално да се договориме кој е концептот, а не ние да принудуваме решенија, кадровски решенија на другите политички партии. Ние преговараме со СДСМ и со другите партнери и многу ни е битно да се договориме концептуално како ќе продолжиме понатаму. А какви решенија ќе донесат СДСМ и другите партии, ние мислам дека е неодговорно и несовесно ние да бараме такви прашања. Не е одговорно ние да бараме од друга партија за кој ќе биде мандатар или премиер. Мислам дека тоа е работа на СДСМ. Таа е најголема партија и они треба да одлучат кој е нивен претседател и кој е мандатар. Ние сме кажале дека тоа е интерес на сите граѓани да нема избори брзи. Нормално за такво нешто нема гаранција, затоа што секогаш може да се соберат 61 пратеник и да одлучат да се распушти собранието. Ние би сакале да се формира влада која до 2024 година ќе работи, ќе ги отвори преговорите за членство во ЕУ и ќе стигне значително напредок ќе направи за во овој временски рок ние или да бидеме членка на ЕУ или да дојдеме при крај.